До крајот на неделата истекува рокот за приговори од обвинетите за убиствата на Вања Ѓурчевски и Панча Жижовски до кривичниот суд. По приговорите, кривичниот совет со кој председава судијката Љубинка Башевска ќе донесе одлука. Во однос на обвинителниот акт, истиот е доставен до странките и течат роковите за нивни преговори, пошто Советот на седница ќе донесе одлука за која јавноста ќе биде благовремено известена. Адвокатот на Александар Ѓурчевски, Владимир Туфекџик, за телевизија 24 вели дека поднесен е приговор по извршениот увид во списите и доказите врз основа на закон и врз основа на правното мислење на Врховниот суд. Бидејќи според Туфекџик, за осумничениот, таткото на Вања Ѓурчевска, не постои правна основа постапувањето да проложи поради немање докази. Во моментов кукниот притвор за Ѓурчевски е продолжен. Со обвинението не е доставен ниту еден доказ за време, место и начин на сторување на кривичното дело. Осумничениот лично ги предал доказите на полициските службеници и врз основа на тие докази се заснова обвинението. Советот за оценка на обвинителниот акт ќе биде запознат со доказите за тортура спрема осумничениот која била вршена во полициската постапка, како и за времето на издржувањето на мерката притвор во форма на физичко и психичко насилство со цел по секоја цена да изнуди признание од осумничениот. Доказите за тортура се содржани во извештајот на Хелсиншкиот комитет за човекови права. Туфечик вели дека во лекарскиот извеште се нотирани телесни повреди за таткото на Вања и тие се во списите на предметот. Доколку за осумничениот постојат цврсти докази, нема потреба да се врши психичко и физичко насилство на особено понижувачки начин за да се изнуди признание. Во оваа смисла ќе поднесеме кривична пријава до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција надлежен за постапување во ваков случај. Додека се чека оценката од судот во обвинителството, трае истрагата за прво осумничениот за убиствата Љупчо Палевски Палча. Минатата недела адвокатот на Палевски Маријан Витановски изјави дека Палевски ги негирал кривичните дела и потенцирал дека се работи за политички прогон. Љупчо Палевски на македонско тло беше екстрадиран на 15 мај, а во меѓувреме се вештачи неговиот мобилен телефон. За двојното убиство и грмнување се обвинети Вили Барманев, Владко Кешишов и Боре Видевски, како и таткото на 14-годишното девојче Александар Ѓурчевски.